Полека, полека, сѐ се претвара во бугарско. Веќе на Википедија не можете да најдете ниеден македонски деец. Сите се бореле за Бугарија и биле Бугари. Тъга за југ е бугарска, Гоце Делчев е бугарски, Бисер Балкански е бугарски, Зоран Заев е бугарски. Додуша, овој последниов и едно со него уште 150-60 квислинзи, слободно можете да си ги прогласите за бугарски и да си ги земете вака топтан. Ама земаат Бугариве буквално сѐ. Сѐ што стотици години е македонско и по автоматизам само го преименуваат во бугарско. Сфаќате ли тоа колку е опасно? Не само за безбедноста овде на Балканот, за безбедноста на светот. А Европа на тоа си гледа и си ќути. Ќутат, бе. А ќутењето значи што? Одобрување. Значи, ЕУ ги одобрува овие убер шовинистички дејства на Софија. Очигледно за неа не е проблем фашизмот. Се викал Ванчо Михајлов културниот центар, не, па тоа не е наша работа, како што реков, нели? Не го знам, кој бе тој Ване? За кој бе Ване ни зборите нас на ЕУ, бе? А? Абе, не знаеме кој е тој, бе. Бугарија е членка на Европската Унија. А? Затоа и се може. Само затоа и се може. Што ќе ви каже таа, тоа за нас е закон. Морате да слушате. Европски закон. Еве, можете и знаменце комотно да му ставите. Европско знаменце. И онака на сите глупости ставате знаменциња. Ако ви кажат и да се натртите, па навикнати сте, нели, да се тртите, нели? Тогаш ќе се натртите и ќе си ставите таму кај што треба, нели, европско знаменце. Сите да видат. И во темно да ве најдат. Оп, оп, знаменцето. Рега, рега, рега. Зајко, кокорајко. Додуша, ова со тртењево не ви е нешто ново, се натртивте и во Преспа, на топличко покрај езеро, така. Се натртивте уште еднаш на Бугарите, за да ви го симнат ветото. Може и ќе ви го симнат, ама после пак ќе ви го закачат. Мислам, тоа се, како да ви кажам. Мислев на ветото да ви го симнат, па да ви го закачат. Затоа што имаат право да ве тртат до крај. Сте им го дале вие тоа право да ве тртат. А се прашувате кога е крајот на тоа тртање? Па, а ви знам, кој е крајот? Те трти некој. Не се знае, бе, кога е крајот, не се знае. Внесете ги сите 3500 Бугари во уставот, признајте дека овие згрешениве 100 000 христијани од непозната провениенција се Бугари, а така, бе! Аферим, ашкол сум, така, бре, северно Македонци! За да бидете до крај овци, пардон, животинки за експеримент, сѐ што нема да функционира кај вас, нема на никој друг да му го правиме, затоа што нормално не функционира. Ама кај вас мора да остане и преспански и бугарски, ќе има уште некој договор секако, ама тоа ќе видиме кој ќе се јави од соседиве. Може и Вучиќ да се јави. А што ако Вучиќ, она што го кажав претходно, ви рече: „Чекај, бе, зашто глорифицирате некој тамо фашист кој што го убил нашиот крал? Ај сега дајте отстапки за ова, ако сакате да ви давам пак овај храна, жито, ова, она.“ А Рама? Рама, додуша, шо бе Рама, Рама, Рама? Рама све што посака си доби, си доби уште четврта држава, покрај Црна Гора сега, албански премиер, сега има, значи, четири држави. Албанци, четири држави си добија. Еве, проста масо наша. Е, тоа е таа Европа. Од секаде шуплива. Ама ги секса пошупелките како нас. Америка се прпелка затоа што бугарството началство не се нашиве северџански квислинзи па да ги слушаат како цуле покорни. Се обидуваат нешто со овој Петков, ама галиба Радев од него ќе направи Петко тешка глава и на крај ќе му ја растури владата, за после пак да дојде на власт Борисов. Радев и Борисов се како куче и маче. Мјау. Мјау. Ама во однос на Македонија се како ајкула, бе, како фурии од грчката митологија. Колку глави им сечеш, Како свингата, еве, колку глави сечеш, толку поише и растат. Битно е самата омраза кон Македонија и кон Македонците, а посебно кон Македонците. Главната фора на Бугарите е што мораа да направат вештачки прираст и затоа најпогодни им се видоа Македонците како познати предавници. Од сите да направат Бугари и едноставно во Северна Македонија, која повеќе не е земја на македонскиот народ, благодарејќи на СДСМ, да има само Албанци и Бугари. После лесно следи федерализација и од Македонија нема да остане ниту едно М во наредните 50 години. Сега ќе живеат Бугари. После ќе се вика Западна Бугарија и толку, крај и ет конец. Фи. Само во книгите на некој си нов Ноам Чомски или слична некоја левичарска будала, по 100 години ќе се објаснува стратегијата на домашните предавници до уништување на сопствениот народ. Е, Бранко, Бранко, да ти се се во партијата и во аболицијата.